Добар ден. Добар ден. Повели, повели. Повели, седи. Фала, фала. Види, многу убаво сте го направиле ова. Браво, мислам, супер, стварно е на место. Све детали секој на место. Ти знаеш кај си дојден? Ова е министерство, бе. Па да, ова е влада, бе, ова е државата, бе. Па така е, мислам, нема. Остајте ова боранија надвор што гласат. Тоа е кварлива роба. Ова е државата. Ти доаѓаш кај мене сега. Кај тебе. Јас сум, да, па кај тебе, мене уште кога дојдов ми рекова дека треба кај тебе да дојдем. Мора да биде представител, на пример, ти може си од странство, така? Од странство сум, така. Е, и треба да дојдеш, треба да видиш, треба да биде представително, па да, па да, па да. Што треба, кажи? Види сега, мене ме пратива кај тебе. Ја сакам да отворувам бродовласничка компанија тука, за да го расшириме стопанство у Македонија. Бродовласничка компанија? Бродовласничка компанија, да. Пошто тоа нема и мислим да го тој еден прогрес да биде вака. Батка, тоа ќе биде тешка работа, што не си отвориш ти авиокомпанија, бе? О, мама, да, ева, тоа е превазиđена ствар, мислим, авиокомпанија. Ја сакам нешто за стопанството да иде напред. Тоа има секогаш ише нешто да отворим бизнис што нема. А добро, ти имаш некое искуство околу таа работа? Ја, па јас сум работел као капетан у бродовласништво, бе, у Цирих. А, Цирих има пристаниште, убаво. Има, па да, па да. И затоа, мислим, сакам да тука да го шириме дејноста, зашто да не биде такво? А добро, кај мислиш да отвараш овде бродовласништво? Овде у Македонија? Кај мене, бе, у Гостивар. Гостивар нема море, бе. Па нема море, ќе има, полека ти свакаш сега, корак по корак иде тоа, немој така, Гостивар нема, ма еве го кај ти е Струга тука. Абе, само ти да ми... Абе, Струга нема море, бе. Па што ако Струга нема море, има езеро, има тука Црни Дрим, бе, е. Па ти не си учил тоа по астрологија ништо, тоа јагулите кога идат испод мостот на поезијата тука, оп, и по Дрим ова све, и у Јадранско море, штрегао. И после цел, тука ти е цел, и од Јадранско море врзано тоа и со океан и со све, бизнис, али стопанството треба да се... Е, па треба да, бе, како бе преку Дрим, бе, тука, како кај што се влева тука, тука нивоата. Ти тоа да оставиш на мене, бе. Ти да оставиш на мене, тоа ја ќе го средим со Министерство за урбанизам што и нивелација, тоа има да го направиме, знаеш како? Све у едно ниво има да биде на целина, така има да биде, да се дичиш, бе, ти како Македонец. Бе, молим те, ти, моја работа тоа ќе го средиме, само да видиш ти, треба да се има визија за валце, да се биде прв у некој дејност, ништо, мислам. Ти е убава, само да ти кажам ја една работа, батка. Ова више спаѓа у висока политика. Па да, висока, Ова е висока, па не може, висока бе, политика. Бе, ти висока политика, со висока политика, само ние сме влада, бе. Ова е државата, бе. Ова е државата. Па ние решаваме владата, тоа ти е државата. Остава багра надвор. Ама тоа е, бе, Абе, владата ти е кичма, разбираш? Тачно. Убаво. Министерствата се пршлени. Та, па, еде, да речем, ја, вашето министерство е најважен пршлен од сите, да знаеш тоа. Е, да речем, вие сте вториот пршлен, бе, вие го движите главата, каде ќе го гледа. Еве, на пример, сега вамо, го гледаш морето? Не. Не, нормално дека не. Сега гледаш море? Гледам. Па, гледаш, нормално да гледаш. Многу сакам вака човек кога се има визија, кога се има, бе. Тоа сакам, бе. Знаеш што, ти си имаш визија, сака стопанството тако. Зошто да се бавиме со нечесни работи со ова, кога може од чисто прогрес и профити за држава и за, бизнис и за нема тука, владата? Него ти сам ќе отвараш тоа? Не, не сам, со брат ми Азис. Кој Азис? Он бе Азис, он Азис, па, он Азис. Ја така баравме на интернет да видиме кој е најбогат човек, бродовласник он Азис. А брат ми он Азис, тоа има некоја коинциденција, мислим, коегзистенција со... И викам, зошто да не пробаме ние таков бизнис овде? Он Азис све и богатство и све. Зошто да се бавиме само со прелеви работи, со ова, со она, мислим, со орудија? Ова прогрес да се има и за сите и една така преодицираност, општа коезија. Мислим, дај стварно и ова да... Батка, тешко ќе биде ова, ма ја мислам дека ќе го избуткаме. Убаво е, знаеш, стопанството у сите правци да го развиваме. Да, да, Оваа дејност, на пример, кај нас не е развиена. Сигурно, сигурно, а треба да се има еден прогрес. Треба да се има. Ја мислам дека ќе завршиме работа. Добро. Добро, господине, да ве прашам, само да те прашам уште еден, уште еден. Кажи. Мислам, че ја ќе дојдам после све ова да се почастиме нешто. Како од сите овие убави имиња, има убаво име на министерство, рецимо урбанизам, медицина, исто убаво име. Како ви текна баш? Зашто се вика транспорт и врски ова, мислим, министерство? Зашто се вика транспорт и врски? Добро, сега ти со што дојде овде? Ја со сопствено, со кола. Значи транспорт. Да, значи, да, морал да имаш транспорт за да стигнеш до овде. Да, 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 да. А како дојде кај мене, батка? Мислам, со врска, со врски. Е, па, значи, транспорт и врски. А, да, да, да. Значи, транспортот нема логика без врски. Да, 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 да. Тоа е, тоа е за тоа. Па, добро, да не ти задржаваме. Ајде, капетане, ќе завршиме работа. Добро. Се најубаво. Пријатно, мислим, среќа, нека е убаво, се возиме после со морето ова. Ќе го развиваме и у тие правци, така, убаво ќе.